Slušate Pelagonijska hronika. Radio Pela 96,8 FM. Настани на денот. Од денеска во Здравствениот дом Прилеп започнува вакцинацијата против сезонски грип. Советот на Општина Прилеп утре за прв пат ќе одржи седницата онлайн без физичко присуство. Македонските фудбалски репрезентативци ги чека рекордна премија од 3 милиони евра за пласман на Европското првенство. Долготрајната суша го прави своето. Алармантни показатели за водостојот на езерата. Реката Црна бележи преполовен водостој од ноемврискиот просек. Времето денеска сончево со мала облачност. Урбан маркетинг. Се за вашето здравје. Ваш нутриционист Викторија Илиоска. Нутриви клуб Прилеп. Телефон 074 209 902. Достапна онлайн за сите совети поврзани со здравјето. Сигурни и безбедни тргнете на пат со Автоконтрол, станица за технички преглед. Автоконтрол Прилеп. Приватна здравствена установа по обшта медицина Лек МНМ во Здравствениот дом Прилеп, соба број 34. Ваш избор на матичен лекар. Тимот доктор Марија Силеска и дипломираната медицинска сестра Матилда Спирковска, спој на младоста и искуството. Приватна здравствена установа Лек МНМ во уредот соба број 34. Офталмоскопски и отоскопски прегледи, компјутерско прегледување на уво, нос и грло, ЕКГ, интрамускулна и интравенска терапија, преврски, следење на своите пациенти хронично болни. Приватната здравствена установа Лек МНМ има склучено договор со фондот. Работно време секој работен ден од 7 до 15 часот. Телефон за контакт 048 480 080 076 947 987. Професионална медицинска грижа за вас и вашето семејство. Кога едноставно не можеш да одолееш на совршениот вкус на риско. Витаминка. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп со своето 20-годишно искуство ви гарантира професионален однос во организирање на погреби. Белфаст Пената нуди комплетна погребална опрема и услуга, подготовка на починатиот, носење во капела, ископ, закуп, погреб, транспорт, превземање на починат од Скопје до Прилеп, превземање на починат од странство со комплетирање на потребните документи и транспорт во сите европски земји. Човечкото достоинство е најважно. Организирани и професионални. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. 24 часа услуга. Телефон за контакт 070 259 614, 071 242 279 и 048 420 548. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Урбан маркетинг. Советот на Општина Прилеп утре, петок, 13 ноември, со почеток во 12 часот, ќе одржи редовната 49-та седница. Поради состојбата со пандемијата на коронавирус, седницата ќе се одржи онлайн. Ова е прв пат Советот на Општина Прилеп да одржува во целост онлайн седница без физичко присуство на советниците. Инаку и денеска во подготовка на престојната седница на Советот и состаноците на Општинските комисии исто така биле спроведени преку интернет.
Причина за ова е здравствената состојба на дел од советниците, како и на вработените во локалната самоуправа, кои учествуваат во работните тела за подготовка на седниците на Советот. Воедно, ваквиот чекор е и поради превенција од пандемијата, а во согласност со препораките на владата да се избегне секакво групирање во затворен простор. Седницата на Советот ќе се реализира онлайн преку Zoom платформата. Единствено е најасно како и дали новинарските екипи ќе имаат онлайн пристап за следење на 49-та редовна седница, со што би се овозможило јавност на расправата и донесените одлуки. Вакцинацијата против сезонскиот грип во Прилеп започнува денеска. Бесплатните вакцини за Прилеп се веќе пристигнати, а оваа година вакцинирањето ќе се одвива во просторија во Здравствениот дом Прилеп, во уредот, во делот кај предшколските вакцини со посебен влез. Пунктот ќе работи во попладневните часови од 14 до 20 часот. Закажувањето за вакцинирање останува исто како и минатите години, го прави матичниот лекар преку мој термин. За Прилеп моментно има 690 бесплатни вакцини за сезонски грип, кои што ќе бидат наменети за ризичните групи, здравствени работници, трудници, пензионери над 65 години и деца од 6 месеци до 5 години. Комерцијалните вакцини се очекува да пристигнат кон крајот на месецов и ќе се аплицираат во Центарот за јавно здравје Прилеп. Фондот за осигурување депозити досега преку четирите комерцијални банки преку кои се врши обештетувањето на штедачите од Евростандард банка има исплатено 3,3 милиарди денари, што представува 80% од вкупно дозначените средства од фондот кон четирите деловни банки преку кои се врши исплатата на обештетувањето. Од фондот наведуваат дека обештетувањето на наследниците според наследни решенија исто така се одвива непречено. Исплатата започна на 15. септември годинава, а се исплаќаат депозити до законски утврдениот максимален износ од 1.850.889 денари. Предмет на обештетување се главнината на депозитот, договорената пресметана и препишана камата и непрестигнатата камата до 12. август 2020 година, кога и беше одземена дозволата за работа на банката. Со мерката која е дел од третиот сет економски мерки за поддршка на стопанството и граѓаните за справување со COVID-19, беше предвидена директна државна помош од 25% од реализираната инвестиција во периодот од март 2020 година, кога започна COVID-кризата, па до крајот на 2021 година. Најавниот повик што го објави Министерството за економија на 31 јули годинава се пријавија над 700 компании. Мерката од 20 милиони евра беше наменета за домашните компании од преработувачката индустрија, трговијата и IT секторот, кои не беа директно погодени од последиците на пандемијата, за да им се помогне да ги реализираат веќе започнатите или планираните инвестиции. Водостојот на Црна река на мерното место кај Новаци и кај Расимбегов мост бележи повеќе од двојно понизок водостој од просекот за ноември месец, а слично и со другите реки во земјава според дневниот извештај на Управата за хидрометеоролошки работи. Загрижувачки е водостојот на нашите две најголеми езера, Охридското и Преспанското езеро. Нивото на Охридското езеро и натаму е под просекот на котата 693, што е само 3 см над дозволениот минимум, утврден на 693,10 метри надморска височина. Просекот во ноември на Охридското езеро е 693,26. Нивото на Преспанското езеро пак е далеку под апсолутниот минимум и состојбите со ова езеро се повеќе од загрижувачки. Според хидролошките мерења, најдрастично е намалувањето на водостојот на Вардар кај Јегуновце и на реката Сатеска кај Ботун.
Македонија денеска го игра историскиот бараш надпревар во Тбилиси против Грузија за пласман на Европското фудбалско првенство. Има голем оптимизам во македонскиот табор, рече новинарот Зоран Мишевски, кој известува од Грузија за Радио Пела. Па од она што можев да го видам на тренингот и претходно при заедничкото патување во авионот, атмосферата е одлична, значи е прилично опуштено, но концентрирано. Низ зборовите на Пандев и Ангеловски може да се насети дека ова е посебен натпревар. Капитенот вети дека ќе зборува со фудбалерите, дека ќе се обиде и ментално да ги подготви, бидејќи тоа е оној неискусниот кој што веќе играл ваков тип на натпревар, играл финале на Лига шампиони, финале на светско клубско првенство, додека пак сите останати се релативно помлади и помалку искусни од ваков тип на натпревар. Некогаш често знае да се изгори во желбата, да се влезе со лоша глава, со зовриена глава и тоа противникот да го искористи, но се надевам дека така нема да биде попладнено, бидејќи Македонија е подготвена, оваа група е подготвена, знаеше да се извади од многу проблеми во текот на целиот циклус, но верувам дека денес ке играме поинаку, дека надпреварот ќе го завршиме со 11 фудбалери, не со 10 како на претходните 2 надпревари против Грузија и дека во овој момент Македонија заради тоа поголемо искуство на Горан Пандев има адут повеќе во мечот против домакинот. Денес не е битно ниту како ќе играме, ниту кој ќе постигне гол, денес е само резултатот најбитен и верувам, убеден сум дека фудбалерите тоа го знаат и тоа ќе го презентираат попладнево. Временска прогноза. Во земјава предпладне по котлините имаше магла и ниска облачност. Од пладневните часови претежно сончево со мала облачност. Ќе дува слаб јужен ветер. Утринската температура достигна до 5, а дневната ќе се движи од 11 до 19 степени. Во Пелагонија утринската температура се спушти до 2 степени, а дневната ќе достигне до 15. Продолжува периодот на стабилно и суво време со магла и ниска облачност по котлините. Утре на места ќе има зголемена облачност и услови за слаб локален дожд. Во сабота ќе дува слаб до умерен северен ветер. Слушавте Пелагониска хроника. Продукција Радио Пела, ноември 2020. За повеќе информации посетете го порталот radiopela.mk.